Блиндираните врати се предизвик и добар водич за криминалците. Ако од оваа страна има блиндирана врата, од другата сигурно има нешто вредно. Ова е логиката на криминалците, кои во Штип статистички најмногу разбиваат токму вакви врати и такси возила. Во поголем број од извршените тешки кражби, како објект на напад се куќи и станови, на кои влезните врати им се блиндирани. Исто така и кражби од патнички моторни возила, односно такси возила, како цел на напад на сторителите на кривични дела се радиостаниците. Секако, освен блиндираните врати, тие убиваат и обични, па предпазливоста останува како најважна. Врата затворена, ако познаваш некого преку окцето, пушти, ако не, ама ние старите многу пати се лажеме. Кажуваме се комшиката, кажам дека не сум дома, и така, иначе како да се заштитиме? Поради ова, од полицијата препорачуваат сите врати и прозорци да бидат добро затворени, отворената врата или прозорец е отворена покана за провалниците, негувањето на добрососедските односи, формирањето и учествувањето во работата на куќните совети, неоставањето на вредни предмети на видно место, поставете техничко обезбедување како што е звучен аларм или видеонадзор. Во меѓувреме, од полицијата потенцираат дека работата на криминалците во регионот им станува се посложена. Тековниот месец расветли 14 кривични дела тешка кражба, извршени од куќи и станови на подрачјето на општина Штип и Карбинци, од каде што одземени се разни златни предмети, лаптоп компјутери, мобилни телефони, за кои кривични дела, поради постоење на основано сомнение против 10 сторители на возраст од 23 до 35 години, поднесени се соодветни кривични пријави. Сепак, криминалци и жртви ќе има секогаш, а ниту полицијата може без помош на граѓаните, ниту пак граѓаните можат без полицијата. Колку ќе соработуваат и ќе се штитат, зависи од сите нас.